Винарија и развој на вински туризам се перспективите на Василево. Општината планира да ги развива во блиска иднина и да формира пета индустриска зона на својата територија. Според градоначалникот Ванчо Стојанов, винаријата ќе биде во близина на Нова Маала, на земјиште со ниска обработлива вредност. Еве, веќе и во програмата за 2016 година имаме вметнато изработка на нови урбанистички планови за Винарска визба, кои веќе исто така се работи. Значи, сакаме да развиеме индустриска зона и од тој сегмент, бидејќи имаме одредени населени места каде што се занимаваат исклучиво со лозарство, сакаме да го поттикнеме и откупот на грозјето како земјоделски производ кој го имаме многу на нашата територија. Има заинтересирани луѓе кои сакат да изградат своји капацитети винари, бидејќи ние навистина овде во овој регион имаме квалитетни грозја за производство на вино и јас се надевам дека исто така и оваа градежна парцела ќе биде успешно продадена како и останатите и ќе најдеме инвеститор кој ќе инвестира во изградба на вакви винарски визби на територијата на општина Василево. Според првичните анализи, локалната власт констатирала дека има интерес за ваков бизнис, што им оди во корист и на лозарите од регионот. Затоа Василево брза и со уредувањето на патната инфраструктура до Нова Маала, за да може да ги исполни основните услови за намената за која е планирано земјиштето. Винаријата, односно урбанистичкиот план кој се работи за изградба на винарија, се наоѓа на потегот помеѓу Чанаклија и Нова Маала, бидејќи тоа е регион каде што најмногу се произведува грозје и парцелата е со големина од 2,3 хектари и доволна за изградба на винарија. Меѓутоа, доколку има заинтересираност, ние сме спремни, бидејќи имаме поголема површина, сопственост на Република Македонија, и земјиште кое е со многу ниска класа на земјоделско земјиште и сметаме дека ќе немаме никаков проблем за зголемување на опфатот на таа индустриска зона каде што ќе се градат винари, а ние како општина да излеземе во пресрет на сите оние кои се заинтересирани за изградба на вакви капацитети. Веќе го асфалтиравме и патот на оваа делница, а за периодот 2016 година ќе имаме асфалтирање на истиот тој патен правец за да биде комплетен, бидејќи инфраструктурно веќе сме спремни, бидејќи имаме на самата локација и техничка и санитарна вода за употреба на сите оние кои ќе дојдат во овој регион да инвестираат. Во моментов Василево располага со четири индустриски зони. Во нив функционираат 77 објекти, од кои најголемиот дел се откупни и конзервно-преработувачки капацитети.